Расте бројот на пациенти со грип и респираторни инфекции. Возрасна пациентка со повеќе коморбидитети поради компликација од грип е пренесена од клиниката за пулмологија и алергологија на инфективната клиника. Во моментот имаме една тешка пациентка која што е навистина во една изворедна тешка состојба со пореметување на самиот респирација, но исто така и на свеста, и преговараме со клиниката за инфективни болести да евентуално ја земат, бидејќи веројатно на неја ќе треба респиратор. Пациентката е позитивна на инфлуенца. Во однос на вакцинирањето, секако дека не е доцна, но пациентите, за да предходно пред да бидат вакцинирани, мора да бидат здрави. Значи, пациент кој што е болен, потенцијално може би има вирус, во тој случај не би можело да се вакцинира. Во моментов на инфективната клиника се хоспитализирани десетина пациенти со грип, тројца од нив имаат ковид. Во текот на изминатото денонотје на инфективната клиника имало 52 амбулански прегледи. Има и пациенти со тешки пневмонии, но не и животозагрозувачки. Според директорката Ставановиќ, за тешки клинички слики можеме да говориме само кај возрастни пациенти кои се со хронични болести. Со оглед на тоа дека навлегуваме во сезоната на грип, на инфлуенца, пикот се очекува да биде кон крајот на месец февруари, почетокот на месец март, вели Мехмедовиќ. Оно што е задоволувачки во моментот е што немаме големи отстапувања од кривата и, како што кажав, ние сме во зоната на ниска вирусна активност, има земји кои што се наоѓаат во средно-висока и во висока активност на зона на активност на вирусот, и тоа е состојба која што е за нив загрижувачка, меѓутоа кај нас нема причина од таква загриженост. Во однос на ковид има намалување на нови позитивни случаи за 10% во споредба со претходниот месец. Доколку ги имаме предвид сите ризици во овој период од годината, граѓаните треба да ги почитуваат превентивните мерки и препораките на Комисијата за заразни болести во интерес на нивното здравје.